Почитувани граѓани, тридесетина граѓани завршија во клиничката болница во Битола, од кои десетина се со посериозни последици, а општинските власти сѐ уште слават. Битола е под снег и мраз повеќе од 10 дена. Надлежните институции потфрлија и беа неспособни да се справат со дваесетина сантиметри снежна покривка. Овде, во централното градско подрачје, улиците се неисчистени и замрзнати. Во уште покатастрофална состојба се и останатите населби и населени места во Битола. Жртви на погрешните политики на власта на ВМРО-ДПМНЕ сме ние, граѓаните. Очигледно, градоначалникот Владимир Талевски и директорот на јавното претпријатие Нискоградба, зафатени со празничните прослави, заборавија на обврските кои ги имаат кон нас, граѓаните, да овозможат беспречено и беспрекорно одвивање на нормален живот во Битола. Затоа ги повикуваме веднаш да слезат од своите службени луксузни автомобили и да ги превземат сите неопходни активности за да се средат улиците и тротоарите во градот Битола. Вака изгледаат и дел од останатите улици низ градот во централното градско подрачје.